дека не гласате за европски вредности. Затоа што ова е референдум на кој се одлучува дали го прифаќате или не го прифаќате договорот од Нивици и ништо друго. Гласањето за нема да го промени фактот дека Зоран Заев и следниот ден ќе дели тендери по роднински клуч. Кочо Ангјушев и понатаму ќе удира по новинари со фломастери. Нивните градоначалници ќе продолжат да ги шпионираат своите соседи и сограѓани, ќе шверцуваат цигари, ќе тепаат жени или што уште не се подготвени да направат за таа пуста власт. Наместо кампања која ја брани нивната одлука да го потпишат овој капитулантски договор, од СДСМ ние добивме кампања која не убедува колку ќе биде убаво кога ќе се приклучиме на Европската Унија. Не убедуваат во нешто што за сите нас е познат факт. Не убедуваат во нешто во што ние одамна сме убедени. Стотици, илјадници, милиони ваши пари, евра, се фрлени во ветар за да ве убедат во нешто во што самите верувате. Јас ги повикувам, ја користам оваа прилика од градот херој, од Штип, да излезат и да го бранат тоа што го потпишаа во Нивици, да дебатираат и да ги кажат фактите онака како што ние отворено, чесно и демократски ги кажуваме нашите, за да може секој еден граѓанин да ги чуе. Милионските кампањи кои говорат за бесплатно здравство, што ќе го добиеме низ цела Европа, кое што е патем лага, не се одговор на прашањето зошто ние во договорот сме втората страна, а не сме Република Македонија. За среќа, за среќа, почитувани сограѓани, историјата е наука и не подлежи на слободните интерпретации и медиумски спинови на Заев. Па сигурно во иднина ќе се врати да не истражува и нас и нив. И нашите и нивните зборови и дела и ќе ги гледа фактите. Еден ден сите ние ќе бидеме нечија историја, на нашите деца, на нашите внуци, и се што сакаме е таа историја да биде заснована на македонската вистина, на вистинската вистина, да ја пишуваме на македонски, да ја изучуваме на македонски. Многу ли е тоа? Зарем тоа е толку неразумно да си ја пишувате и читате сопствената историја на сопствената држава на македонски и да ја читате на македонски? Многу ли е тоа што го бараме?